дојдовте на нашата прва приредба. Се надевам дека ќе видите што сме до сега научили. Се надевам дека ќе ви се допадне. Ќе ви замолам да ги исклучите мобилните, да не им мафтате на раците, со раците на децата, за да не ги деконцентрираме. И ќе ви замолам аплозо за накрај. Благодарам. Во него царува другарство. Ајде, даме, во тоа другар, нашето царство е нашата градинка, Астиво. Беше рана есен. Сонцето се уште грееше, а високо на небото се сретна ветерот и облакот. Си игра, се брка по големата широчина и си разговара. Колку ли силно да дувне ветрето, дали облачето да пушти неколку капки дожд, дали дрво да оди во шумата или во полето и градините. Прво се јави ветрето. Не може веќе да се вътрешно. Сакам да се израдам и да се разсекам на страниците на древата, дека страна милицията е плодови. Потикай дома, нам дека ти милени питателки сплес, вейтлепли, най-плавори нелите да подор. После поръчнати файл от дребията, потоците стоят да влизат куст. Фил, спланени горе шепам, на древията нова облека им крою, а потом во шарени фустани ги облеку, а потом лисам па насеката и ги изнесу. Фил. Моите граници и направи топло постело за септото, за пожарите, за парите. Като моят пева по болните, моя слава за сладките, сладките, вишките, малиятки. По болните, моя слава за сладките, сладките, вишките, малиятки. На моите гранки пак красат
slatki. Može da je moja съсъд, да има куши жълти, моризливи и донитиви, сите совушки зели и трябва да се ядат цели. И наистина така се случи. Ветрето дувна, ги затресе гранките от дръвията во шумата и почнаа да паѓаат лисјата. Ветрето се дуваше, а лисјата полека паѓаа на земјата. Остана само уште еден лист, кој цврсто се држеше за гранките од дрвото. Ветрето се налути и силно дувна, за да го скине и последниот лист. Потоа отиде до полето и градините, за да ги размрда плодовите. Под една јаболкница се шеташе ежето и најднаш на неговите роцки падна едно убаво и сочно јаболко. Ежето се исплаши и почна да бара помош некој да го извади јаболкото. И така верверичката, која сакаше да му помогне на ежето, да го извади црвеното јаболко од грбот, го испушти оревчето, па и тоа се закачи на боцките од ежето. Сега товарот на ежето се сполеми со уште едно оревче. По патот ежето застана покрај едно дрво, за да се истрие со грбот и да падне црвеното јаболко. Почна да се тркала по земјата низ полето и на грбот му се закачи и еден жолт лист. Баба те верна глобка. Я те тебе
Кой ги носи? Момчета, аз листът взема. Но застанам там се, за да се скрия. Наеднъж ешето се сети. Една мисла несплава му мина и си рече. Сега само да се сетам кой ще яде, да ги найдам животните от моята дружина, да ми помогнат да се освободам от този голям топъл. Лошо съм сладка, си яде само мода ядка. Водите му сладки не са нашите тъпки малки. Въвелички не сбират, потопки не носят, зимницата имат, топълта не чуват. И така Ешко наш тръгна право низ шумата, къде ще ги сретна животните, кои си взема от плодовите, що му беят добър наград. Ете, другарчиня мой, есента веќе стаси. Плодовите ги собрахме, зимница направихме. Птиците на юг отидоа, животните во шумата, во зимски сон ги испратихме. Лисијата од дрвјата се сронија, облаците, ветерот и дождот ми дојдеа. За зима ќе се спремаме, нова година ќе ја чекаме. Зато децата му гради галодат. Много убави неща да научат, за овоше зеленчука, за животните прикази разни, убаво несувањето